Откако граѓанската иницијатива за заедничка Македонија објави проглас, дојде време за четвртиот Илинден. Од понеделникот до денес маршот против двојазичноста, поделбата на Македонија и разнебитувањето на државата зазема се поголеми димензии, одвивајќи се во повеќе градови низ Македонија со се поголема масовност. Пошти пикочани на истокот и делчево се вклучи во маршот како израз на револтот од најавените промени на државно ниво. Граѓаните децидно ги истакнуваат собствените ставови. Деновиве во Штип и Кочани, како и денес, граѓаните обединети порачаа. Македонија има три Илиндени, 1903, 1944, 1991 година. Дојде време да го обзнаниме четвртиот Илинден. Во сите три предходни македонците јасно и недвосмислено ја искажаа почитта кон сите оние кои живеат под ова небо. Дојде ред и на нас да ја покажеме таа взаемна почит. Се бара од политичките партии да ги отфрлат платформите пишувани во туѓи држави и да не усвојуваат владина програма која не била изгласана од граѓаните на изборите, да го почитуваат Уставот на Република Македонија и да се обврзат дека нема да работат на промена на името и суштината на нашата држава. Македонија е над сите интереси, истакнуваат поддржувачите на маршот.